Новиот предлог закон за учебници и други наставни дидактички материјали е целосно во согласност со европските практики, но и со времето и ерата на IT технологијата во која живеат младите. Со него се воведува етапна дигитализација на наставниот процес, ќе се обезбеди поголема интерактивност, намалување на учењето во домашни услови, а воедно ќе се воведе и инклузивност, имајќи предвид дека учебниците ќе бидат достапни и во аудио формат, но и на Брајлово писмо за учениците со оштетен вид. Филмови, анимации, видеоприкази, галерии на слики и задачи се дел од мултимедијалните содржини кои ќе бидат дел од образовната реформа за дигитализација на образованието, која следната учебна година ќе биде спроведена како пилот проект само во четврто одделение, а печатените учебници нема да заминат во историјата. Реформата на образовниот процес е одговор на долгогодишните барања на наставниците и на многу генерации на ученици за подобро и поквалитетно образование, за подобра иднина. Кога се воведува нов, модерен и европски концепт на наставата во интерес на учениците, наставниците, во интерес на иднината на државата, ВМРО-ДПМН е блокира, протестира, се затскрива зад наводни граѓански иницијативи со цел реформите во образованието да не бидат донесени. ВМРО-ДПМН не се откажува од обидите за блокада на реформите во образованието и дигитализацијата на образовниот процес. Денешните партиски протести на ВМРО-ДПМН се уште еден во низата обиди да им се наштети на наставниците и учениците, да се наштети на образовниот процес. ВМРО-ДПМН 11 години го уништуваше образованието, ги манипулираше и дискриминираше наставниците. Го спушти квалитетот на образованието на дно и нашите ученици покажуваа најслаби резултати на меѓународните тестирања. И сега, како опозиција, ВМРО-ДПМН продолжува со деструктивно однесување, со лаги и невистини да го обструира и блокира напредокот. Но треба да им биде јасно дека нема да успеат да ги закочат реформите во образованието, нема да успеат да го закочат напредокот на државата.